Проблемот со кучињата скитници е алармантен. По немилиот настан од викендот бевме сведоци на политички препукувања и префрлувања на одговорноста, а граѓаните бараат решенија. Од Подем велат дека на оваа тема не треба да се берат политички поени. Проблемот екзистира веќе подолг временски период, не е само во мандатот на ВМРО, туку бил и во претходниот мандат, па сме биле сведоци дека ништо не се превземало. Сега ние како локална власт направивме исчекор напред, одвоивме поголема сума која што ќе биде распределена, нели, низ годините, низ нашиот цел мандат да се направи конечно тој стационар. По однос конкретно на вашето прашање, мислам дека треба службите за ловување да работат малце поажурно, поактивно на теренот, дури да не се чека да има пријави од граѓаните, меѓутоа исто така треба да се забрзат, со забрзано темпо да се одвиват и сите тие градежни активности кои што, нели, се очекува да бидат правени, особено оваа летна сезона, во овој градежен период околу стационарот. Сметам дека кога ќе биде тој направен, кога службите поактивно и поажурно ќе работат на заловување, вакцинирање, стерилизација на кучината, мислам дека ќе дојдиме до еден момент каде што ќе се намалат сите овие напади. Меѓутоа, да напоменам, лично сметам дека тоа нема да се реши преку ноќ, бидејќи тој е подолг процес и бара малце повеќе време. Меѓутоа, како општина, со сите можни инструменти, со сите закони и правилници со кои што сме обврзани, го сметам дека во овој момент се дава максимумот.